Благодарам, претседателе. Врз основа на член 149 став 2 од Деловникот, предлагам Комисијата за финансирање и буџет да го поднесе и усвои следниот амандман во раздел 04001 Влада на Република Македонија во програма П, подпрограма П1, мерки за справување со ковид-19 кризата и други антикризни мерки, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2024 година, во ставката 464 разни трансфер, износот 2 милиони се заменува со износ 2 милиони и 500 илјади. Во раздел 04001 Влада на Република Македонија, во програма 1, подпрограма 13, Фонд за иновации и технолошки развој, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2024 година, во ставката 464 разни трансфери, износот 940 илјади се заменува со износ 440 илјади. Соодветни измени да се направат во подзбировите и збировите на разделот 04001. Инаку, амандманов се предлага со цел да се обезбеди финансиска поддршка во износ од 3000 денари месечно во период од 3 месеци за работниците кои примаат плата во износ од 20 до 23 илјади денари и по 2000 денари месечно во период од 3 месеци за работниците кои примаат плата од 23 до 26 илјади денари, а согласно барањата на Конфедерацијата на слободни синдикати на Македонија. Ви благодарам.